Почитувани, оваа влада е влада која има продуцирано најмногу скандали за првите 100 дена од било која влада во македонската историја. 100 дена влада на Мицкоски, а 300 скандали. Најмногу од нив поврзани со работата на Министерството за внатрешни работи и Министерот за внатрешни работи Тошковски. Мицкоски и ВМРО-ДПМН е почитувани и ветуваа ред и поредок, но фактичката состојба е тотално спротивна. Скандали, неказнивост и брутална партизација на Министерството за внатрешни работи. Одиме по ред. Се случи безбедносен скандал на Скопскиот аеродром, каде пиштолџијата на Гаши се закануваше со пиштол и нападна полицаец. МВР најпрво се обиде да го заташка случајот и да го штити коалицијскиот партнер, но под притисок на јавноста тоа не беше можно. Се случи скандал и со организирано пуштање на слобода на Блерим Рамадани, баран со меѓународна потерница. До сега никој нема преземено одговорност за овај скандал. Нема одговорност ниту од Тошковски. Понатаму имаше серија скандали на северната граница со Косово. Јавноста многу добро се сеќава дека коалицијскиот партнер на ДПМН, Гаши со неговите сватови, ја поминаа границата со приватни возила и без никаква контрола. Мицкоски тврдеше дека тоа се ноторни лаги, со смешни аргументи се бранеа виновниците, но затоа пак беа казнети луѓето кои чесно си ја извршуваа својата работа. Одговорност од Тошковски и во овој случај почитувани немаше. Скандалите продолжија како на лента. Речи си да немаше ден, недела, кога не се случи по некој скандал. Бодигардот на Мицкоски, кој тепаше полицаец пред угостителски објект во Скопје, Тошковски целосно го ослободи од одговорност. Политичкиот дил ги засени и законите, ги засени и прописите. Згорана се уште командир на тигрите ке го прават. Командирот на полициската станица во Ропотово, кој пукаше со Калашников, беше суспендиран и со кривична пријава. Тошковски го врати повторно да биде командант во Ропотово. Ковачки го нема сега да држи пресконференција и да бара одговорност. Мицкоски се прави дека ништо не гледа и дека ништо не слуша. Почитувани, изгоре 10% од територијата на државата само поради неспособноста на Министерството за внатрешни работи и надлежните институции. Одговорност и за ова нема. Не се расчисти ниту скандалот со генералниот секретар на владата, кој случајно доби поклон од 325.000 евра во зграда со министерот Тошковски. Скандалот пак со министерката Божиновска, чија фирма должела 1 милион евра на МЕПСО, остана исто така нерасчистен. Почитувани, ова се само мал дел од скандалите во првите 100 дена, а ги има уште толку. Наместо ред, имаме безредие. Наместо одговорност, имаме неказнивост. Наместо ефикасна и професионална полиција, Тошковски го врати ВМРО, МВРО на голема врата. Ви благодарам.